Почитувани гледачи, добро вечер. Ова е дневникот на Телевизија Плюс. Останете со нас. Закроени лозовите насади во Киро-Бурнас. Куманово план потпиша договори за соработка. Горан Митевски од пчела во став. Ученици, професори и граѓани присуствуваа на традиционалната манифестација за кројување на лојзето, која ја организира Средното стручно училиште Киро-Бурнас од Куманово. Во Средното стручно училиште Киро-Бурнас денеска се одржа традиционалната манифестација за кројување на лозијето по повод празникот Свети Трифун. На настанот кој се организира со поддршка на локалната власт присуствуваа бројни ученици, професори и граѓани. Овој ден има за цел да ја негова традицијата и да ги потикне младите да се насочат кон изучување на оваа струка, која според надлежните од училиштето е перспективна. Да посакам успех на сите полиња, на сите земјоделски производители, а првенствено на производителите на вино и оние кои што негуваат винова лоза, воедно да се заблагодарам на нашето училиште, Средно земјоделско училиште, за оваа традиционална организација со која што покажуваат дека не само што едуцираат, туку ја негуваат и традицијата на нашите простори, и воедно да им честитам за добивање на статусот на државно училиште, каде што согласно и самиот добиен статус ќе следат и одредени капитални инвестиции и верувам дека сјајот на ово училиште повторно ќе се врати, начело со менаџерскиот тим, со сите вработени во училиштето и голема благодарност до учениците кои што денеска подготвија пригодна програма и представниците на Македонската православна црква. Манифестацијата се практикува повеќе од деценија, информираше директорката на училиштето Весна Трајковска. На овој ден се обидуваме на учениците да им пренесеме дел од традицијата и да ги потикнеме да ја негуваат и понатаму. Се надеваме дека во тоа и успеваме, затоа што, како што гледате, и учениците во голем дел учествуваат во подготовка на оваа манифестација. Се надевам дека со ова вршиме еден вид на промоција на нашето училиште и ќе развиеме свеста кај младите да продолжат да се занимаваат со земјоделие, да одгледуваат винова лоза, се разбира, и други видови на земјоделски култури, но денеска е ден на винарите и лозарите. Ја користам оваа можност на сите кои што се занимаваат со лозарство, да им го честитам празникот, а бидејќи нели виното и љубовта одат заедно, па на младите да им го честитам и Свети Валентин, денот на влюбените. Градоначалникот Димитриевски дополни дека последниве години во Куманово има неколку семени винарии и голем број на така наречени гаражни винарии. Нашето поднебие дава можности за гајање и на виновата лоза. Своевремено Куманово било познато по производство на квалитетни вина, зошто да не го вратиме тој тренд повторно да биде, но првенствено она што го поставиме како задача со менаџерскиот тим на училиштето, на земјоделското средно училиште, е да го дигнеме нивото на училиштето. Го добивме од Министерството за образование и наука статусот за ова училиште да биде државно, ќе се дуваат одредени инвестиции во самото училиште, за да се популаризира една од главните економски гранки во нашата држава, тоа е секако земјоделието. Лозарството е продуктивно и гранка по која државата е препознатлива на европскиот пазар. Затоа, сметаат стручните, потребно е да се вложува во едукација на учениците. Јавното предпријатие Куманово план денеска во просториите на Општина Куманово потпиша договори за соработка со архитектонскиот, градежниот факултет и Институтот за земјоделско инженерство и инженерска сеизмологија при Универзитетот Свети Кирил и Методи Скопје. Со овие договори се овозможува продлабочување на соработката во областта на урбанизмот, архитектурата, градежништвото и заштита на културното наследство.
Во просториите на Општина Куманово денеска јавното предпријатие Куманово план потпиша договори за соработка со архитектонскиот градежниот факултет и Институтот за земјотресно инженерство и инженерска сеизмологија при Универзитетот Свети Кирил и Методи Скопје. Со овие договори, како што посочија надлежните, се овозможува продлабочување на соработката во областа на архитектурата, градежништвото, урбанизмот и заштитата на културното наследство. Градоначалникот Максим Димитриевски потенцираше дека целта е да се искористи знаење то искуството на научната фела, а особено делот и ангажманот на студентите во ангажманот на јавното предпријатие Куманово план. Целта на ова јавно предпријатие, затоа и беше создадено, е да креира проекти, да создава идеи за да може Куманово да се гради и да размислуваме за Куманово на долгорочна основа. Куманово 2020, 2030, 2040, знаете дека сме во постапка на изготвување на генерален урбанистички план, Советот на Општина Куманово, таа обврска е додели на нашето јавно предпријатие, кое што секако ќе користи надворешни избори, и помош аутсорсинг за да може да го комплетира овој целосен проект, бидејќи Куманово веќе подолг временски проект има генерален урбанистички план кој што е времено екстензиран и е вон сила и на Куманово му е потребно како град да се шири вон границите на својот плански опфат. Еве сега ја продлабочувам и се очекува во наредниот период да дадеме конкретни резултати. Не може би да чекаме 21-ва, меѓутоа до крајот на 20-та да имаме многу активности кои што се потребни и на општинските институции, администрација, на локалната самоуправа и на граѓаните на Куманово. Раководствата на институциите посочија дека со задоволство ја прифатили иницијативата за соработка со Општина Куманово, нагласувајќи дека архитектонскиот факултет веќе има активна соработка со локалната самоуправа. Целта според научната фела од областта на градежништвото, архитектурата и земјотресното инженерство е да овозможат Куманово да се развие на вистински начин. Денеска сме тука затоа што Куманово навистина тоа и го заслужува и јас со задоволство и со нетерпение ги очекувам идните проекти каде што ќе можеме нашата поддршка, нашето знаење да го ставиме во функција на развојот на општината и заедно да креираме уште подобри градови. Јас само би додал дека не би требало да го занемариме потенцијалот за научно-истражувачка работа. Значи, може би не во прва фаза, меѓутоа како ќе се развива таа соработка, во секој случај би требало и тоа да го форсираме на некој начин, од кое што секако ќе имаат бенефит сите институции кои што се подписнички на овој договор. Мислам дека е навистина ова една вин-вин ситуација каде што и ние би имале бенефит од тоа што го работиме како истражување, како наука, можеме директно да го примениме во нашата држава. Не би додал ништо повеќе од моите колеги деканите на архитектонски и градежен. Јас би посакал само многу проекти предложени од страна на Општина Куманово каде што и ИЗИС и градежниот факултет и архитектонскиот ќе дадеме свој допринос. И мислам дека со оваа спогодба Куманово може да биде слободно лидер во нашата држава и може овој пример да го следат и другите единици на локална самоуправа, особено и градот Скопје што ние доаѓаме, бидејќи секогаш мислиме дека недоволно сме искористени од страна на нашите институции, каде што можеме на вистина квалитетен придонес да даеме. Планската програма за генералниот урбанистички план допрва ќе се изработува, што значи дека и соработката со институциите допрва ќе биде интензивирана, велат од Куманово план. Во текот на изминатата недела, СВР Куманово регистрираше повеќе кривични дела, тешки кражби од куќи и станови. На 12 февруари врз основа на судска наредба извршен е претрес во домот на лицето РМ 47 години од Куманово, при што се пронајдени и одземени електричен шпорет и машина за перење. Од неговиот 16 годишен син одземени се 20 пара машки и женски обувки, велат од СВР Куманово. Поради постојање основи на сомнение дека е сторител на кривично дело тешка кражба, од слобода е лишен 16 годишникот во присуство на неговата мајка. Истиот ден бил извршен претрес и во домот на ИЗ 31 година од Куманово, при што се пронајдени и одземени неколку електрични апарати за домаќинство, повеќе прибори за јадење и повеќе други предмети за домаќинство.
По целосно документирање и расчистување на случаите, против лицата ќе биде поднесен соодветен поднесок. Медоносна ли беше изминатата година, задоволни ли се пчеларите од приносите? Може ли да се живее од пчеларската дејност? Колку се важни едукативните предавања за пчеларите што ги организира Пчеларското здружение од Куманово, ќе слушнеме вечерва од председателот на пчела Горан Митевски. За нас многу пчелари ова година рекоа дека е рекордна година за нив. Меѓутоа, кога направивме една анализа, една анкета во Сдруженијето, дојдовме до една бројка од 12 килограми по кошница мед по пчелно семејство. Така се пресметува, нели? Не само тие што ќе дадат, но вкупно колку и располагаме со колку пчелни семејства. И задоволни. Повеќето од пчелари се задоволни. Задоволен сум ја, секогаш сум задоволен, никогаш не се жалам од година, нели? Такво е какво е. Јас мојето го направив. Меѓутоа, ако таа наша бројка од 12 килограми по кошница го споредиме со некои други земји, е катастрофа. Значи, во однос на европските земји кои што имат преку 20 килограми кошница, земји кои што имат 30 килограми, 50 килограми по кошница, а ние со 12 задоволни, презадоволни. Ротаракт клуб Куманово денеска организираше настан за корисниците на Домот за стари лица Зафир Сајто. Настанот е по повод 14 февруари. Членовите на Ротаракт клубот од Куманово денеска ги посетија корисниците на услугите на Домот за стари лица Зафир Сајто по повод 14 февруари, денот на влюбените и Свети Трифун. На настанот присуствуваа и ученици од основното училиште 11 октомври и центарот за ран детски развој Балтазар. Изработуваме креативни картички во име на љубовта со гулаби срциња и во различни форми и различни пораки со цел да им ги подариме на старите и да им го одбележиме овој ден, да им посакаме да имаат убав ден. Прв пат сме тука и сакам само една порака да им порачам на сите. Доколку сите се грижиме и се сакаме меѓусебно и одаваме почит еден спрема други, ке живееме во општество како сите што посакуваме да живееме. Од Домот за стари лица Зафир Сајто посочија дека се отворени за соработка со сите субјекти, средни и основни училишта, невладини организации. Причина за денешната посета е Свети Трифун, празникот кој што нели во цела Македонија се одбележува и во целиот регион како нели празник заштитник на лозарите, на винарите, исто така и старите лица кои што се овдека го почитуваат овој ден, па сметавме дека од тој аспект ќе биде добро нели да се подружиме, да направиме една заедничка дружба, не заборавајќи го тука и Свети Валентин кој што исто така младите како такви сега го преферираат во новите времиња. За нас оваа посета е особено важна затоа што ние продолжуваме со низата на посети со најразлични видови на здружени и субјекти од Општина Куманово и на тој начин старите лица постојано, значи се во контакт со средината во која што живееле и со која што живеат и на некој начин се обидуваме да им го организираме времето и едноставно да не бидат заборавани ниту од локална заедница, ниту од помладите генерации, затоа што нели старите се важни и на нив како такви, како ранлива категорија, треба постојано да им обрнуваме внимание. Стојановски упати и апел до сите заинтересирани да ги посетуваат и на тој начин да ги развеселат нивните корисници. На крстосница од улиците Христијан Тодоровски Карпош и Киро Фетак во Куманово, патничко моторно возило Шкода Фабија со кумановски регистарски ознаки, управувано од ММ 20 години од селото Матече, општина Липково, вчера околу 11 часот и 40 минути удрило во пешакот МК 84 години од Куманово. Како што информираат од СВР Куманово, во незгодата пешакот се здобил со тешки телесни повреди, пошто бил пренесен во Обштата болница Куманово за укажување на лекарска помош. Извршен бил увид на местото на настанот од увидна екипа од СВР Куманово. Во Кумановскиот театар, синоќа на малата сцена се изведе представата
телефонот на мртовецот работена по текстот на Сара Рул, а во режија на Александар Ивановски. Представата поради експлицитните сцени можеа да ја следат само возрастните. Инаку во телефонот на мртовецот играат Александра Пешевска, Кети Дончевска Илиќ, Горан Илиќ, Марко Трајковиќ, Александра Михајловска и Владанка Димковска. Повеќе на ова тема во изјавите што следуваат. Има само уште едно или две свети места останато денеска во светот каде што нема звонење. Театарот, црквата и тоалетот. Но некои луѓе денеска се јавуваат на своите телефони дури и во саралникот. Некои луѓе, навистина, да. Кренете рака куркумина од вас одговориле на повик додека тивко уринирале. Ова е за мене и за екипата еден исклучително интересен текст, исклучително динамичен, еден, да кажам, ние си го крстивме некако медитативен трилер некој. Значи, има внатре некоја возбуда од работите што се случуваат, меѓутоа сето тоа е исклучително поставено на психолошка, на емоционална база. Значи, нема тука бркање со коли и пуцнјави по пола град, ама има многу огномети внатрешни, многу вулкани емоционални кои што се отвараат на низ сцените. Зошто толку едноставно? Баш за тоа што сметавме заедно со екипата дека некои други работи се битни, дека не е битен шокот, дека не е битна некаква вештачка, банална, нити забава, нити ефект на привлекување или на комуникација со публиката. Туку е битно нешто сосема друго, битно е да заедно со публиката, низ тој е скоро 2 часа, час и 50 на минути, заедно некако поставиме на маса, поставиме на сцена едно ткиво психолошко, емоционално, кое што е тешко да се дофати. Вие може, ако запнете и да ја раскажете представата, овој оди таму, па после се случува тоа, па после ова и така натаму, како линија, како приказна. Меѓутоа и не е ни толку важно. Тоа важно е да се обидаме да ги спуштиме на земја некои работи кои што не се толку лесно дофатливи, кои што не се толку лесно објасниви, кои што се меѓутоа кои се вистините. А ова е за вас. Поради вашето готвење. Што мислела со тоа? Фредерик, кога бил малечок и го растал со вашето јадење, не повеќе му се допадила чорбичката од... Не, имаше многу добра намера. Не можел да има добра намера! Ама, тој не мислиш ништо лошо. Се извинувам. Ке видиме како се живее представата допрва со репризите. Темата е исклучително тешка. Секојдневна е, мислам, не е нешто да кажеш некоја научна фантастика. Проблемите и ситуациите може да се најдат сите луѓе од публика во нив, нели? Во сцените што се од пиесата. Тешко да се работи таков процес. Со Александар Башко му се јавив да дојде да соработуваме после 7 години. Тоа ми беше и намерата. Малце да сработиме нешто со само поинакво тоа што е навикната публиката да го гледа до сега. Така да, за глумците беше голем предизвик, затоа што работевме на поинаков начин, процесот го отваравме од поинаков аспект, некако регуларно што се работиме представи до сега, веројатно режисерот збори за тоа. Отваравме некои други внатрешни, длабоки во нас моменти и ги вадевме на сцена. Тешко е да се игра ваков комад, тешко е да се игра ваков пиеса. Меѓутоа, задоволството е поголемо, особено кога публиката ќе се препознае во тоа и ќе се бендис. Ликот малте не е сличен со мене и со години и со се и по тоа каков карактер сум јас приватно. Но на моменти ми беше лесно, на моменти ми беше многу тешко да го барам тоа во мене, сличното. Ама мислам дека се снајдов, дека направивме добра представа и добри карактери. Повелете на представа, дојдете да видите нешто сосема подразлично од тоа што е до сега, пак ја зборуваме пак. Не би рекол дека со продажба на органи заработувам за живот. Не, јас ги спојувам луѓето. Гледате, на еден човек во Иран, премногу му требаат пари, но не му треба едниот бубик. На жена пак во Сиднеј има потреба од нов бубрик, но не и требаат незините пари.
СВР Куманово поднесе кривична пријава против ВА 36 години од Србија со привремен престој во Куманово. Поради постојање основи на сомнение дека сторил кривично дело неовластено производство и пуштање во промет на наркотични дроги, психотропни субстанции и прекурсори, информираат од Кумановската полиција. На 9 февруари на улицата Моша Пијаде полициски службеници извршиле преглед над пријавениот, при што пронашле и одзеле марихуана. Во продолжение вестите од Македонија. Лидерот на СДСМ Зоран Заев денеска во Неготино изрази уверување дека законите ќе се донесат, дека собранието навреме ќе се распушти, а предвремените парламентарни избори ќе се одржат на 12 април. Посочи дека е среќен што денеска продолжи работата на парламентот и изрази благодарност, како што рече, на флексибилноста и на председателот на парламентот и на сите пратеници да работат денеска. Одговарајќи на новинарско прашање, Заев рече дека коалицијата со ДУИ функционира и дека засега имаат преговори со нивните стандардни коалициски партнери и со некои од партиите кои што не биле досега со нив во коалиција. Националниот комитет за спречување насилен екстремизам и борба против тероризмот при владата во соработка со делегацијата на Европската унија, единицата за специјални операции и карабинери заедно со агенција од Италија и со Министерството за внатрешни работи денеска го одржаа првиот промотивен настан на твининг проектот за јакнување на капацитетите за координација во спречувањето на насилниот екстремизам и борбата против тероризмот. Општата цел на проектот е за јакнување на ефикасноста и ефективноста на националните органи за гранична контрола, управување со миграцијските текови, борба против тероризмот и организираниот криминал, а негов специфичен фокус е за јакнување на техничките и административни капацитети за откривање, истрага и спречување тероризам. На промотивниот настан за проектот присуствуваа високи државни функционери, а се обрати и националниот координатор на Националниот комитет за спречување насилен екстремизам и борба против тероризмот, Борче Петревски. Преку обуки и креирање вештини кај младите до поголема вработеност на младата популација во земјава. Вклучувањето на бизнис секторот во креирањето на тие вештини преку едукација е од особено значење за зголемување на вработеноста на младите. Министерката за финансии Нина Ангеловска, како што соопшти Министерството за финансии, вчера одржа предавање како ментор волонтер на бесплатната програма Вештини за успех за едукација на невработени млади лица во едукативниот центар на пивара Скопје. Министерката за финансии посочува дека клучно е усогласување на вештините на барателите на работа со поберувачката на пазарот на труд. Ангеловска истакна дека развивањето на предприемничкиот дух и размислување кај младите е од особена важност за растот и развојот на економијата. Како што посочи министерката, невработеноста е на историски најниско ниво од 17,1%, додека вработеноста е на највисоко ниво од 47,4%. Стапката на вработеност кај младите од 15 до 24 години исто така во континуитет расте, но во секој случај треба да се подобри. Кон тоа се действува преку активните мерки за вработување, но добре дојдени се и иницијативите за обштествена одговорност од бизнис секторот со кои се зголемува вработливоста кај младите. Времето денеска во Куманово беше облачно со дожд. Максималната температура се искачи до 11 степени, а минималната беше 1. За утре метролозите најавуваат променливо сончево. Дневната температура ќе достигне до 10 степени, а утринската ќе биде до 4. Тука е крајот на денешниот дневник. Ви посакувам убава и пријатна вечер и убав и пријатен викенд. До видување.